сите, јас сум Ана Ангелеска, учам во Основното општинско училиште „Климент Охридски“ и сум шесто одделение. Денеска ќе ја раскажам книгата „Малечката Фадета“ од Жон Санд. „Малечката Фадета“ е приказна за едно необично девојче кое живее во сиромаштво и е отфрлено од луѓето поради нејзиниот изглед. Главни ликови се Фадета, Ландри, Силвен и баба Фадета. Еден важен дел од книгата е моментот кога Ландри ќе се изгуби во густата шума и ќе не знае како да си оди дома. Тогаш ќе го најде Фадета и ќе го смири на Ландри. Ландри ќе сфати дека Фадета е добро девојче, мирно девојче, храбро и помага. И ќе го преврта светот наопаку. Доколку сакате да дознаете што ќе се случи, од срце ви препорачувам да ја прочитате книгата „Малечката Фадета“. Чао!